Почитувани, СДСМ и Зоран Заев го подпишаа најсрамниот и капитулантски договор во историјата на дипломатијата. Нивната патлична дипломатија ги обесчести и ги покори Република Македонија и македонскиот народ. Зоран Заев е човек кој нема црвени линии кога треба да ги исплати фактурите кои што ги должи за неговото доаѓање на власт. Зоран Заев и СДСМ се откажа од името, од нацијата, од идентитетот и македонското малцинство без око да им трепне. Нашите соседи, благодарение на Зоран Заев, веќе не нарекуваат Северна Македонија, изгора на се, Зоран Заев и СДСМ удрија и врз сопствениот народ кој излезе да протестира против срамниот и капитулантски договор. Дополнително, со овој договор се прекршува уставот неколку пати. Во срамниот и капитулантски договор никаде не стои името на нашата земја Република Македонија. Никаде во договорот не стои дека се потпишува во името на државата Република Македонија, ниту пак во името на граѓаните на Република Македонија, или пак дека некој се овластува во името на владата на Република Македонија да се потпише ваков договор или спогодба. Односно, самиот збор Република Македонија го нема никаде во овој договор. Со ова се погазува уставот на Република Македонија, бидејќи тој е највисок акт на една држава и сите превземени активности и обврски мора да произлегуваат за секој поединец. Поготово за некој што добил мандат и дал заклетва пред собранието на Република Македонија дека ќе ги штити уставот, законите и националните интереси. Со ова грубо е прекршен уставот при самото потпишување на овој срамен договор. За сега уште еднаш СДСМ да се обидат да го прекршат уставот со објавување на законот во службен везник без подпис од страна на претседателот Иванов. И покрај сите отстапки од страна на СДСМ, Заев, Димитров и останатите направени без црвени линии за нив, Република Македонија не доби датум за преговори во Европската унија, како што ветуваше Зоран Заев. Никој не ни гарантира дека ќе чекориме по патот на евроинтеграциите само со потпишување на овој срамен договор. Оваа влада не е способна да ги заврши нити реформите кои се покажаа како клучни. Сепак корупцијата и криминалот царуваат во Република Македонија. Затоа, сите оние кои се незадоволни од овој срамен и капитулантски договор, кој е порас на оваа патлична дипломатија, сите оние кои се против економското цунами, кој што ни се случува, и против овој грабеж што и се случува на Република Македонија, и тоа на секаков план од страна на власта. Ве повикуваме, сите граѓани на Република Македонија заедно со нас, во недела во Струмица, во 13 часот, во паркот во Струмица, на протестен марш, да го искажеме нашиот револт кон овој хаос што ни се случува во Република Македонија на секое поле. Имаме визија, имаме плани заедно како да успееме понатака. Оваа криминална влада мора да падне, а Република Македонија ќе победи. Ви благодарам.